Четири диви свиња отстрелале ловците на првиот ловен ден во рамки на предвремената ловна сезона поради африканската чума, организирана од страна на Ловното здружение Бел камен од Виница. Примероци, односно мостри од сите животни, се испратени на анализа за да се утврди дали заразната болест е присутна кај дивечот или не. Резултатите се очекуваат за 2 до 3 дена. Во меѓувреме, ловните здруженија спроведуваат своевидни анкети меѓу ловците и собирачите на печурки, за да дојдат до реални информации дали на теренот се забележани угинати животни. Досега ситуацијата е нормална, без ниту еден пример кој би укажал на присуство на африканската чума кај дивите свињи. Инаку во Ловното здружение Бел камен ловот е дозволен 4 дена во една седмица, конкретно во среда, четврток и сабота и недела, а ќе се организира во зависност од интересот на ловците. За сега нема утврдено период до кога ќе се применува интензивен отстрел на овој високопланински дивеч, меѓутоа ситуацијата ќе се следи будно со цел да се реагира соодветно и во интерес на заштитата од ширење на опасната болест, која полека но сигурно го треби свинскиот фонд во источниот дел на државата.